Добре дојдовте на Универзитетската телевизија на Универзитетот Гоце Делчев и Универзитетското радио. Продолжуваме со разговори кои што треба да ги приближат можностите на Универзитетот Гоце Делчев, факултетите, академиите до идните наши студенти. Се разбира, најдоброто искуство го даваат оние студенти кои што веќе поминале низ ситото и решетото на УГД во фигуративна смисла, се разбира, затоа што носат убави искуства. Меѓутоа, добро е да слушнеме и што се случува на факултетите, да слушнат оние кои што во моментот прават одлука каде би го продолжиле своето образование. Универзитетот Гоце Делчев е 8 години со своето постоење. Во негов состав е и еден факултет кој што е символ на високото образование во Штип, мора да се каже. Тоа е некогашната педагошка академија, потоа педагошки факултет, а сега факултет за образовни науки. Разговараме со деканот на факултетот за образовни науки, професор доктор Сонја Петровска, за тоа што представува факултетот за образовни науки и кои се можностите кои што ги нуди на студентите. Деканке, добре дојдовте во нашето студио во Универзитетската телевизија. И вие сте во втор мандат, ми се чини, како декан на факултетот за образовни науки. Какво е вашето искуство во од овој аспект? Еден и пол мандат. Так. Нека биде. Нека биде втор. Прво поздрав до гледачите и љубителите на УГД Лајф, така ли? Така. На нашата телевизија со која што се гордееме. Бидејќи имаме можност, еве се оно што го работиме на универзитетот, да го споделиме со јавноста. А тоа е за мене многу важно и за сите нас, бидејќи доколку не знаат оние надвор од зградите на универзитетот, што се работи внатре, тоа воопшто и не е плодотворна работа. Оно што е наследство, макар што вие сте дел од високото образование подолги години, наследство оставено од традицијата која што има педагошкиот факултет, некогашен педагошката академија, дали е товар за да се продолжи во добри насоки или е пак е на некој начин предизвик да се продолжи во добри насоки со факултетот за образовни науки? Ние денеска всушност се обидуваме да направиме спој меѓу традицијата, која што никако не е товар, туку драгоцено искуство за нас, модерното и современото. Во таа насока и факултетот за образовни науки, посебно последните 8 години, дизајнира студиски програми кои што навистина ќе можат да ги задоволат образовните потреби на младите луѓе и нивните желби и интереси да станат идни наставници, педагози и активно да се вклучат во воспитанието и образованието на младите и децата во Република Македонија, па и пошироко секако. Кажувате дека е практично едно поинакво време во однос на она што своевремено беше. Значи, образованието оди напред. Колку самиот факултет за образовни науки се прилагодува на ова време и на потребите на кадрите кои што се запишуваат кај нас, бидејќи малку поинаку стојат работите, оди напред, еволуира и самиот образовен процес? Убаво рековте, поинакво време е. Денес и младите, и децата, и ние возрастните живееме во еден изразито парадоксален свет, посебно во поглед на вредностите, посебно во поглед на она што се случува и на глобално ниво. Од една страна имаме експлодирачки развој на техника, технологија и наука, имаме масовна и активна промоција на демократските вредности во обштеството, а од друга страна имаме милиони, милиарди луѓе гладни и жедни и илјадници и милиарди евра кои што се потрошуваат на вооружување и војни. Е, во вакви услови, значи, нашиот факултет се обидува да формира кадри, да образува кадри кој што во најклучната возраст од развојот на човекот, детството и младоста, ќе им даде поддршка и на децата и на младите да станат луѓе подготвени до животно да учат и подготвени да направат позитивни избори во текот на своето живење. Што се однесува до реформите во образованието, кои што последните 10 години баш така интензивно се случуваат во Република Македонија, нашиот факултет
на вистина можам да се пофалам дека ги следи и трендовите идеите кои што ги промовира државата како образовни политики, но и трендовите идеите кои што произлегуваат како резултат на научни истражувања. Токму заради тоа, на нашиот факултет, во моментот се активни повеќе студиски програми, се уште традиционално ние образуваме наставници за оделенска настава, образуваме воспитувачи кои што ќе работат во предучилишните установи. И веројатно овде застанува за некои кои што ги паметат тие времења, застанува вела да, оделенска и предучилишна, меѓутоа има поголема понуда се. Но, иако овие студиски програми се именувани како студиска програма за оделенски наставници и студиска програма за предучилишно воспитување, односно за воспитувачи, тие се сосема иновирани и внатре структурата и содржините кои што им се нудат на нашите студенти и идни наставници и воспитувачи, даваат можност на вистина тие да се справат со предизвиците на воспитно-образовната работа во современи услови, не само во државата, туку и пошироко во Европа и во светот, бидејќи нашите дипломи, многу наши студенти веќе ги користат како дипломи и за продолжување на образованието надвор во европските земји, но и како можност да бидат вработени во дејноста за која што учеле. Така, активни се и двете овие студиски програми? Овие две студиски програми се активни, но имаме акредитирано уште неколку студиски програми. Тоа е студиската програма по педагогија, чија што основна цел е да продуцира толку многу необходни кадри денеска за училиштето, па и за сите други институции кои даваат поддршка на училишното образование. Стручни соработници педагози, студиска програма имаме по социјална педагогија. Во рамки на нашиот факултет се уште функционира студиската програма по историја, по археологија и неколку мастер студии и докторски студии. Интересно е дека работите на тоа студентите да имаат искуство и во пракса, меѓутоа и во средби со лица кои што значат нешто во поглед на високото образование и на образованието воопште, во иновативноста во образованието. Еве, ја донесовте најдобрата наставничка во Македонија, Веселка, па и пошироко. Да. Така, беше овде се сретна. Многу проекти се реализираат, вашите вработени од Факултетот за образовани науки имаат проекти кои што се, во кои што се вклучени студентите. Колкава предност е тоа за самите студенти? Многу, и најпрво реков, доколку не се отвориме кон пошироката општествена заедница, ние не можеме успешно да образуваме кадри, наставнички, педагошки кадри воопшто. Нашата соработка со невладиниот сектор, со амбасадите во Република Македонија, соработката со училиштата, па и со локалната, со општината, со ученичките домови, значи е исклучително силна. Бидејќи праксата представува на нашите студенти, представува главен структурен дел на студиската програма. Во таа насока тие имаат можност да учествуваат во проекти од интерес на образованието, реализирани во партнерство меѓу нашиот факултет, односно универзитетот и невладиниот сектор, амбасадите, па и Министерството за образование. Тука студентите се стекнуваат со искуства, па дури и знаења, кои што се многу актуелни во светот, како мултикултурализмот, како инклузивното образование, како образование за мир. Значи се подготвуваат за работа и живот во 21-виот век. Во практичниот дел, на кој ниво е соработката со детските градинки, со основните училишта, каде одат на пракса студентите? Колку се посветува токму на праксата за разлика од теоретскиот дел? Традиционално ние имаме успешна соработка и со детските градинки, и со основните училишта, иако континуирано се обидуваме да најдеме начин како да го зајакнеме и да го направиме поуспешно тоа партнерство. Ние имаме строго имаме договори за соработка со сите овие институции, имаме директна комуникација со наставниците, ментори, со директорите, со педагозите кои што работат во
градинките и во училиштата, нашите професори кои што реализираат настава по методика по одредени предмети, редовно им помагаат и им даваат подршка на нашите студенти за изворедно планирање, програмирање и реализирање на наставата и другите активности во училиштето, така да сметам дека практичниот дел од структурата на програмата е високо квалитетен. И ако реков повторно, никогаш не е доволно секогаш добро. Секогаш треба да се стремиме кон повеќе. Да, никогаш не е доволно на добро. На студентите им се нуди квалитетно теоретско и практично образование. Меѓутоа, голем дел од студентите сака да разменат искуства и со сродни установи, институции во странство. Тоа може да го направат преку програмата Erasmus и преку други програми. Колку таа можна се имаат преку Факултетот за образовни науки? Значи, нашиот факултет има склучено договори за билатерални соработки со многу слични факултети во регионот, па и пошироко. Да речеме, имаме со Педагошкиот факултет во Стара Загора, со Учителскиот факултет во Загреб, со Учителскиот факултет во Марибор. Сега сме на пат да склучиме, не, веќе го имаме склучено и договорот со слична таква институција во Салцбург, Австрија. Со турски имаме факултети склучено договори, со италијански, значи имаме со повеќе факултети. Нашите студенти имаат и оваа мрежа постојано ја прошируваме. Нашите студенти преку програмата, посебно Erasmus Plus, имаат можност да аплицираат и да отидат на пракса и во други земји, да соберат нови искуства, па и да стекнат теоретски знаења од одредени области и предмети кои што и тука се изучуваат. Значи, компатибилноста на нашите програми со програмите во овие факултети овозможува и пренос и трансфер на кредити во текот на студирањето. Исто така постојат и други програми, како што се ЦЕПУС, ДААТ. Зашто јас искрено не сум задоволна колку нашите студенти во моментот се заинтересирани за мобилност. За мобилност, но се обидуваме како професори, како наставници, да ги поттикнеме и да им помогнеме во процесот, посебно на аплицирање и обезбедување на мобилност. Имаше еден период кога во државава се размислуваше дека има многу продукција на наставници, на воспитувачи, дека нема многу работа за нив, дека не се планира колку да се продуцира кадар. Поминат ли е тој период со оглед на тоа дека имаше одредена пауза на факултетот, сега пак се активни програмите, бидејќи пред се треба се вработат на крајот сите тие студенти. Дали треба да не се грижат веќе толку околу тоа дека има премногу ваков кадар? Минатата година, значи, ние после две години паузирање, запишавме повторно студенти на одсекот за оделенска и одсекот за предучилишно воспитување. Уште пред две години нашиот факултет направи некаква анализа, не толку многу прецизна, но анализа која што ни даде информации за тоа колку е хиперпродукцијата на овој кадар. Посебно добивме информации од Заводите за вработување, Агенцијата за вработување со своите испостави во источниот регион. И тогаш не добивме поразителни резултати. Компарабилно со хиперпродукцијата на кадар од другите дејности, значи, образованието некаде се движеше во средина. Во средина, па дури индексот за вработливност во образовната дејност тогаш ми се чини дека беше околу 1, кој што исто така беше некаде во средина на листата според индексите на вработливост од другите дејности. По долги години бројот на студенти, запишување на бројот на студенти е ограничен, веќе, значи, две години пауза, а предходно уште 3 или 4 години имавме
ограничен број на студенти, запишувавме некаде по околу 15 до 20 студенти на студиска програма, така да сега исто така се обидуваме да направиме анализа, почнавме со Струмица, Радови, Шкочани, например Струмица веќе воспитувачки кадар скоро и да нема. Има невработени, меѓутоа тоа не е бројка која што е... Потреба сепак има и добра препорака. На потреба има. Кавадарци исто така посебно за детските градинки има потреба од воспитувачи. Не сме ги собрале се уште податоците, но се надеваме дека во текот на овие две недели ќе ги собереме и ќе имаме прецизни податоци. Тоа е на некој начин подготовка за уписите и за тоа каде да се насочи самиот факултет во таа насока. Меѓутоа, да ве прашам и околу организацијата на наставата, дали се е концентрирано во Штип, дали имаме дисперзија на Факултетот за образование и науки? Оваа година ние имавме дисперзирани студии на оделенска настава во Струмица. Оваа година завршува последната генерација, односно последната генерација на студенти кои што ќе завршат оделенски наставници, ќе бидат оделенски наставници и ќе завршат на таа студиска програма во Струмица и планираме, значи, да побараме од Министерството да ни дозволи запишување на студенти на студиската програма за оделенски наставници и на студиската програма за воспитувачи и во Струмица, исто како и во Штип. Значи кампусот Струмица кој што може да продолжи со еве завршуваме сега генерацијата завршува четврта година ќе дипломираат, сега можеме значи да запишеме уште еден турнус со тоа што предлагаме овој пат да има и студенти на предучилишно воспитување заради веќе диагностицираната потреба од продукција на воспитувач. Да, добра работа што се прави истражување какви се состојбите на пазарот на труд, така да знаете каде да се насочите. Меѓутоа, како декан на Факултетот за образование и науки, што би можеле да им препорачате, кој треба да биде мотивот на средношколците да ја препознат својата иднина на Факултетот за образование и науки и посебно во сферата на образованието да се посветат да работат во иднина? Прво, според мене тоа е најубавата професија. Тоа е професија која што може би не ви нуди царство и богатство, но за возврат ви нуди нешто многу благопријатно, благотворно, на смевката на децата, нивните солзи понекогаш, нивните радости, нивната тага, нивната преградка. Тоа со ништо друго не може да се замени. И затоа јас на младите луѓе им порачувам. Оној кој што е подготвен да се соочи со ваков предизвик, нека избере да биде наставник, инаку ќе му биде многу, многу тешко. Наставничката професија исто така овозможува едно широко образование и можност за вклучување во работни активности во различни сфери, како што е во невладиниот сектор, во Министерството за образование, во Бирото за развој на образованието, значи се оно што е поврзано со образование, со поттик и развој на позитивни и демократски вредности. Нема друга причина освен таа што ја кажа. И се разбира, овде ги чека кадар кој што ќе биде отворен за нив во секој поглед. Тоа е и карактеристиката на самиот Универзитет Гоце Делчев. Отвореност во секој поглед за студентите, подготвеност секогаш да им се излезе во пресред, тоа го имате и на Факултетот за образование и науки секако. Да, друг чие не смееме да правиме. Значи, отвореност на професорите, компетентен наставен кадар, соодветен на она што го работи, материјално-техничка опременост, прочем како што е, нели, состојбата и на целиот универзитет, можност за излез и користење на искуства и надвор од државата, тоа се предности. Значи, ако го одберат Факултетот за образование и науки, ги очекуваат 3-4 убави години од нивниот живот, кои што нема да ги заборават, а ќе добијат компетенции со кои што ќе може да работат во иднина. Ви благодарам за гостувањето во нашата програма. Да, со радост ги очекуваме новите студенти. Благодарам уште еднаш.